Почитувани граѓани, почитувани новинари, како одговорна партија, посветено ги реализираме ветувањата од програмата кои го подобруваат животот на граѓаните. Вчера, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го усвои предлог законот за материјално обезбедување на невработени лица поради приватизација на претпријатијата во доминантно државна сопственост, во јавноста познат како закон за стечајци. Со предлог законот се проширува опфатот со нови 1000 стечајни работници на кои им се решава статусот со месечен паричен надоместок до моментот на нивното пензионирање. До сега, со овој закон обештетени се 11.000 стечајни работници кои добиваат месечен надомест од околу 8200 денари до нивно пензионирање. Со новите измени, вкупниот број на опфатени стечајни работници ќе биде 12.000. Преку оваа мерка исправаме долгогодишна неправда нанесена кон наши сограѓани кои не по своја вина останале без работа и без месечни примања. Почитувани, заложбите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за решавање на децениските проблеми и обезбедување фер и праведно општество се реализираат. Се грижиме за граѓаните. Низ конкретни мерки градиме фер и праведно општество што дава шанса на сите. Преку активни политики обезбедуваме повеќе пари кај граѓаните и достоинствени услови за живот на сите. За нас зборот важи.